Споредено со земјите од регионот, лебот во Македонија е меѓу најскапите. Иако минималната и просечната плата од некои држави е пониска, сепак македонските граѓани лебот го плаќаат поскапо. Никогаш не дозволуваме местење на цените во Косово. Нашиот инспекторат интервенираше, ја надгледуваме конкуренцијата и истовремено ги казнуваме сите оние кои би можеле да ги зголемат цените на сметка на потрошувачот за незаконски и брзи придобивки. Изјави премиерот Албин Курти. Во меѓувреме, во Црна Гора, за да се справат со високите цени кои ја продлабочија инфлацијата, се зголемија платите. Премиерот Дритан Абазовиќ рече дека минималната плата е зголемена на 450 евра, а просечната е 700 евра. Лебот се продава по 75 центи. Порано беа 240 евра, сега минималната плата ја направивме 450 евра. Се обидовме како влада пред се да им помогнеме на категориите на луѓе кои се во тешка социјална состојба и во тешка економска состојба. Изјави Абазовиќ. Во останатите држави од регионот цените не ги надминуваат граѓанските можности и основниот животен артикал е со следните цени. Во Србија век на леб чини 42 центи, во Босна и Херцеговина 79 центи и во Албанија 51 центи.